Петок, 9 февруари, кратки вести во 12 часот. Откако беше изгласан законот за игри на среќа, се отвори прашањето дали и колку уплатно-исплатни места за игри на среќа ќе се дислоцираат. А анализата на Охрид Прес за истото е помеѓу најкоментираните на нашиот Facebook профил деновиве. Читателите генерално се со став дека одлуката нема да донесе никакво подобрување и дека истите треба да се надвор од градските средини. Делодат и понатаму и бараат нивно затворање или менување на законската регулатива за да се стави ред и во оваа област. Охридската компанија B1 Digital Marketing сериозно чекори во сегментот на дигиталниот маркетинг во градот, државата, но и многу пошироко. Неодамна го објавија шоурил видеото со дел од сработеното во текот на претходната 2023 година со бројни соработки со дел од најголемите компании во државата и надвор од неа, комплетни кампањи, интервјуа, документарни филмови, музички спотови. Маркетингот прерасна во основа на секој модерен бизнис. Нудиме креативни решенија и специјални погодности за сите компании кои сакаат соодветно да се презентираат пред јавноста. Сериозен маркетинг за вашата компанија потенцираат од B1 Digital Marketing. Шоурил видеото можете да го погледнете на ohridpress.com.mk. Во Охрид денес се одбележува 80 годишнината од смртта на револуционерот Кирил Прличев, син на Григор Прличев и Анастасија Узунова. Во спомен куќата на Христо Узунов историски час за ликот и делото на Кирил Прличев одржа професорот Михаел Патчев. Свеченоста беше пропратена со културно-уметничка програма и едукативен час, разгледување на изложбата Лица на револуцијата од Димера Тајковски и Душко Апостоловски. Времето денес сончево и топло со мала до умерена локална облачност. Дува слаб до умерен јужен ветер. Максималната температура во Охрид до 13 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасик. Технички реализатор Реджеп Селман.